Моето прашање е, што е направено, што се прави и што сметате дека треба да се направи во иднина за да се изградат поотпорни локални самоуправи на екстремните климатски настани? Благодарам. Примарна одговорност за инвестирање во превенцијата и во намалување на ризиците е на државата, односно на владата. Меѓутоа, постои споделена одговорност за акциите кои се спроведуваат помеѓу централните и локалните власти, помеѓу другите национални институции, во случајов Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, ги спомнав прееска граѓаните и специјализираните организации, како што е во случајот Црвениот крст. Она што е важно во процесот на децентрализација, дел од активностите кои се поврзани со оваа област и со климатските промени се спуштаат на локално ниво. Меѓутоа, за да можат локалните власти да градат отпорни заедници, отпорни локални самоуправи, мора да се спушти и нивото на одлучување по одредени прашања, мора да се обезбедат стимули, односно мора да се поттикнат локалните власти да инвестираат и мора да се обезбедат финансиски средства.